Невладината организација „Подади рака за хуманост“ го спроведува проектот „Од дете за дете“. Денес беа во Штипското училиште „Димитар Влахов“. Со проектот се опфатени сите основни училишта во Штип, како и во поголемите градови низ Источна Македонија. И се вклучени сите деца од прво до девето одделение, како и целокупниот персонал во рамките на училиштето. Целта на проектот е да дечињата ја сфатат големината на давањето, затоа што кога давате малку, се чувствувате голем. Исто така, целта е да се помогне на децата кои што се од социјално загрозени семејства. Училиштето се вклучи во акцијата „Од дете за дете“, која ја организираме заедно со Здружението за хуманитарен развој „Подај рака за хуманост“, со цел да учениците ги посочиме кон тоа да ја развиваат својата хуманост, да сакаат да споделуваат со другите деца, да бидат несебични и да бидат прави другарчиња. Некогаш и доброволно, особено околу новогодишните празници, традиционално самите преку ученичката организација организираат собирање на облека, обувки или донирање на некакви подароци за одредени социјално загрозени групи или групи на деца со посебни потреби и слично.